Јас ви уверувам дека немаше никаква реакција од Центарот за управување на кризи. Втората вест беше дека хеликоптерите не летале ноќно време. Пожарот овде кој што се случуваше, додека граѓаните сами се бореа со огнената стихија, се уште беше ден, започна некаде посем 18 часот, имаше добри повеќе од 2 часа за истите да реагираат, па конфузни изјави од нив, дали немале бензин, немале керозин или не летале ноќно време. Меѓутоа, цела Македонија треба да се свести дека сите кои што се одговорни треба да се ја сватат посериозно работата и ние како опозиција не смееме да премолчиме и не смееме да оставиме граѓаните сами да се справуваат со вакви стихи. И сметам дека токму денеска е денот кога треба да разговараме за итна и неодложна оставка на Стојан Чангелов. Ако не е способен, нека си оди, затоа што ова може буквално да се случи и на друг град.